Пред Вашингтонската публика во центарот Кенеди се представи со сонатата Цемо од Јозеф Хајден, Шопен, но и со дел од македонскиот композитор Панде Шахов. Веројатно на сцените ширум светот ве најавуваат како пијанистот од Македонија. Какво е чувството да се биде амбасадор на културата на сопствената татковина? Најважно е човек професионално да се извршува својата работа. Јас тоа го правам навистина на високо можно ниво, заради тоа што во мојата професија нема импровизација и го правам со огромна љубов. И мислам дека, да речеме, еден комплимент што сега го добив во Сиетл пред неколку дена, дека јас водам љубов со пијаното, кажува се. И мислам дека ние уметниците сме дефинитивно најголемите амбасадори на своите држави. 3 вечери поред во Дейвис Симфони салата во Сан Франциско, Трпчевски ќе биде солист во изведбата на концертот за пијано и оркестар од Грик со Симфонискиот оркестар на Сан Франциско, под диригентската палка на Васили Петренко. Познавачите велат една славен за секогаш славен. Каде е максимумот, Симон? Кога бев многу помал, дадов едно интервју за вечер каде што насловот беше "Врвот ми е цел". Се разбира дека врвот е многу релативна работа. Многу комплицирано е прашањето во принцип. Иако од друга страна може и да е едноставно. Но до одреден момент велат во кариерата ти работиш за името, а после името работи за тебе. Не, ти треба да работиш за себе и за, што велат американците, for the music's sake, и за музиката воопшто, за значењето на музиката, токму заради тоа што нема импровизација. Јас не сметам дека ќе дозволам славата да работи за мене, не, заради тоа што е многу потешко да се одржи едно ниво кое што си го достигнал. Веќе на 16 април концертната серија продолжува со 3 настапи во престижната Волт Дизни сала во градот на ангелите. За диригентскиот пулт на Филхармонискиот оркестар на Лос Анџелес ќе застане Јаб ван Сведен, а на програмата е првиот концерт за пијано и оркестар на Рахманинов. Чудото од Македонија, виртуозот по пијано, како што го нарекуваат овдешните критичари, е 35-ти пат во сад и не запира тука. Најави дека октомври на репертоарот во центарот Џон Кенеди ќе има самостојен рецитал со Вашингтонската симфонија.